Почитувани граѓани, на денешната седница на Совет, на која беа предлог точките на дневен ред кварталниот буџет на Општина Струмица за четвртиот квартал, завршната сметка на Општина Струмица и извештајот, годишниот извештај за работата на Општина Струмица, каде што самиот предлагач, градоначалникот, повторно не беше присутен на седницата. Ние како советничка група поставивме многу прашања на кои за жал добивме само половични или некомплетни одговори и граѓаните беа повторно искусени да ги слушнат зошто нивните проекти не се реализирани. Значи, тоа што години наназад го зборуваме, дека Општина Струмица само предлозите ги става на хартија и не ги реализира, исто по трет пат сме сведоци на истото. Голем број од предлозите кои што беа влезени во предлог програмата за реализација на Општина Струмица за 2015 година останаа нереализирани. Тоа е реалната слика која се случува во Општина Струмица. Исто така сакам да напоменам дека имаше и точка на дневен ред каде што беа предлог измени на детален урбанистички планови во Општина Струмица, каде Општина Струмица воопшто не дава, значи, свој придонес за изнаоѓање на локации за изградба на куќи за млади до 35 години. Значи, ние како советничка група го дадовме тоа како предлог до иницијатива, се надеваме дека во периодот кој што престои ќе се смогне сили, ќе се изнајдат локации за младите во Општина Струмица да имаат можност да купат или да најдат парцели каде што можат да ги направат тие куќи кои се поддржени проекти од Владата на Република Македонија.